Стопанството е во криза, а приходите во државната каса во вртоглав пад. Управата за јавни приходи за две недели во април собрала за 38% помалку приходи, додека во март падот изнесува 24% во однос на планираното. Наплатата на ДДВ е намалена за дури 80%. Следи данокот на добивка со пад од скоро 10% и данокот на личен доход со намалување од 6%. Пораст имало само кај придонесите. Во угостителството прометот во март бил намален за половина. Од УЈП велат дека им излегле во пресрет на сметководителите, па рокот за достава на ДДВ пријави бил продолжен до крајот на април. Директорката Лукаревска тврди дека во периодот од јануари до март извршиле поврата ДДВ во вредност од речиси 109 милиони евра или за 14% повеќе од истиот период лани. Се трудале прво да им вратат пари на најзагрозените фирми. Имаме пат на ДДВ во месец март од 16,85% или 716 милиони. Данокот на личен доход има многу мал пат од 1,11%, односно 17 милиони денари. И данокот на добивка има пат од 10,78% или 177 милиони денари. Дел од граѓаните се жалат дека и натаму им се блокираат сметки и покрај уредбата на влада. Лукаревска тврди дека УЈП не спроведува постапки за присилна наплата. Вели дека може би се работи за преземени действија пред воведување на вонредната состојба и дека граѓаните имаат опција за плаќање на рати. Инаку на повикот на владата, фирмите да се солидаризираат и пред време да платат данок на добивка, ретко кој се озвал, односно само 20-тина фирми до крајот на март. Директорката не соопшти дали меѓу нив се и компанији во собственост на семејството на поранешниот премиер Зоран Заев, бидејќи тој се пофали дека е еден од најголемите донатори во земјава. Управата за јавни приходи согласно законот за даночна постапка е обврзана вакви податоци во дел на идентитет на компанија и слично, да ги заштитува со началото на даночна тајна. Од УЈП информираат дека за мерката покривање на 50% од придонеси досега аплицирале скоро 28.000 фирми со 157.000 вработени. Инаку компаниите во угостителството, туризмот и транспортот, кои имаат претрпено штети, ќе бидат ослободени од плаќање на аконтации на данокот на личен доход и на добивка за март, април и мај.